78-годишен човек паднал од замор и бил однесен во приватна болница во Саудиска Арабија, Ријад, и дадена му е доза кислород за да го одржи 24 часа. По неколку часа тој бил подобар, докторот му дал сметка од 600 саудиски ријали, па кога ја видел сметката, почнал да плаче. Докторот го замолил да не плаче за сметката. Човекот одговорил: „Не плачам поради сметката. Јас сум во состојба да ги платам сите овие пари. Плачам, бидејќи за само 24 часа користење на кислород кај вас, морам да платам 600 саудиски ријали, додека за вдишувањето на свеж воздух кој го дишам од Аллах веќе 78 години, никогаш ништо не сум платил. Не знам. Знаеш ли колку му должам?“ Докторот ја спушти главата и почна да плаче. „Колку години дишаме кислород без да плаќаме сметки. И му благодарам на Аллах на начин достоен за неговата велична и неговата голема моќ.“ Одвојте малку време да ја разберете потребата, за да му се заблагодарите на Аллах субханеху ве теала. Фала му на Аллах, да му бидеме благодарни. Ако ви се допадна ова видео,